Еве назад во студиото, на мене ја колешката Сашка ни се придружи и критичарот Владо Галевски. Добро утро, добре дојдовте. Добро утро. Ова на вистина е добро утро. Обично викам ако пладне добро утро, ама горди на медена земја, но за жал без посакуваниот Оскар. Да прокоментираме како поминавме синоќа ние во нашата категорија, но и за дело од останатите филмови кои доминираа на Оскарите: Паразит, Џокер 1917 и Форд против Ферари. Господин Галевски, добро утро. Вашиот коментар. Уште еднаш, добро утро. Да, добро утро од мене. Коментарот е следниот. Јас бев поканет уште пред неколку дена. Да. Прифатив да дојдам и се едно дали победивме во категоријата со документарци или странски филмови, или не победивме, јас требаше да се подготвам како да реагирам. Се шегувам. Многу поголеми филмови годинава пред се поскапи, порекламирани, со поголема логистика и со многу пари, па не успеат да добијат сериозни награди. Пред се за 1917, кој доживеа вистинско фијаско. Да. Со овој преседан во историјата на Оскарите, еден странски филм да добие 4 Оскари, и тоа најпрестижните Оскари, ги доби за режија и за најдобар филм. Така што не треба да жалиме за Медена земја. Медена земја останува еден од најдобрите културни продукти на оваа држава и сметам дека ова е можеби максимумот што и објективно требаше да се постигне и можеше да се постигне. Да, ние сме си пристрасни, се разбира. Јас како професионалец во својата професија еве ке се обидам да кажам само дека ниту грам не бев пристрасен, затоа што ги изгледав и другите 4 во категоријата документарци. И објективно сметам дека победи просечен филм. Американскиот филм е просечен. Токму тоа беа и коментарите на сите на социјалните мрежи. Најнеочекувано победа беше, може би... За мене беше очекувано. За мене беше очекувано затоа што тој типичен американски продукт. И наменет е за американската публика, па дури академијата е те под некаков притисок на јавноста и на тој тип на документаристика, каде што е главната улога на американскиот граѓанин. Таа е чудна приказна, таа не е неинтересна приказна, но е исполнува само некои стандарди на документаристиката, никаква возбуда нема во тој филм. За разлика од Медена земја, за разлика ја сама, да, за сама и така натаму. Според тоа, да не жалиме, зашто победи американски филм, победи актери кои... Да, ајде малку американци... за овие актери да зборуваме. Очекувано. Повели. Очекувано беше дека Хоакин Феникс ке... добија Оскар за главна машка улога, да, за Џокер. Навивачки беше сето тоа предходниот месец. Имаше огромна реклама. Джокер, така. Имаше... Иако Џокер не доби пак ништо друго, значи не им се допаѓа толку голема обштествена критика. Доби на... за скор, за музика, за да, оригинална музика. Не е тоа во... Не е од главните категории, така. Па за мене е во главна категорија, бидејќи се занимавам со тоа. Така е. Меѓутоа, точно, Џокер и 1917 потфрлија во наградите. Мене ми е драго за другите награди. Сем Мендес беше фаворит, мислам, сите беа сигурни дека ќе добија. Сем Мендес беше напумпана целата таа. Јас морам да коментирам дека вчера го завршив текстот за Филм Плюс. Кога би излегува Филм Плюс? Во четвртот? Во четвртот. Во четвртот. И, меѓу другото, имаме рецензии од колегите и јас за неколку филма кои беа во конкуренција во трката за Оскар. Јас пишува токму за 1917 и му дадов една звездичка. Ова само една? Само една од 5 можни. Со многу образложенија, затоа што тој филм е една видеоигра. Така е снимен. На тој начин
е пристапено, приказната е шуплива, да не кажам, дека една голема трагедија човечка, која се вика Втора светска војна, ја свел на двајца актери во филмот. Сега да не го сецирам ја, Мендес е одличен режисер, да. Уште подобар театарски режисер, да, да. Но во однос на американска убавина, да кажем, во однос на дури на Skyfall или на Спектра, ова му е потврдување. Иако нашиот ценет во нашата фела критичар на Guardian, Питер Бретшо му даде чиста десетка на филмот. Рене Зелвегер заслужено доби за, заслужено, за главна улога. Ја играше Джуди Гарланд. Навистина имаше една прекрасна трансформација во филмот. Филмот е снимен како биографија, која што не зафаќа страна, да речеме. Она е добра актерка и во се што играла, и во оние лимунади од комедии, да, од семени драми и така натаму. Она е солидна глумица и веројатно е, не би спорал околу тоа дали е оправдано или не. Конечно, тие актери се нивни и меѓу нив си ги поделуваат многу педантно Оскарите со тек на време и така натаму. Но убаво е Бред Пит што доби Оскар. А убаво е убав човек, мали. Добре, да доби. Ме интересира вашето мислење за еден филм, Джоджо Ребит. Се работи за призмата, да, да, на низ очите на едно 8-годишно момче. Како го замислува Хитлер? Ова е прехрабро сценарио, мислите? Не. Ова тоа е филм пародија, филм сатира, филм со духовита приказна, со духовите диалози, одлични актери. И драго ми е што Джоджо сепак влезе во таа конкуренција, инаку како жар, тоа е тешко прифатливо за тој пазар таму. Да, да. Затоа кажа, прашав дали сметате дека е храбро? Храбро е, има похрабри филмови, па храбрите не победуваат во Холивуд, тешко. Ал Пачино не доби Оскар. Ал Пачино е доста и од филмови, и од награди, и него, сепак беше и него, и од Робер Де Ниро. Да, и него и на Робер Де Ниро им е преку глава веќе. Очигледно е, се однесуваат пенсионерски, прифаќаат улоги во кои не мора да се гњаваат многу. Иако кај Скорсези имаат сериозен ангажман. А и филмот на Квентин Тарантино, ако не се лажам, не помина според очекувањата, си замина само со еден Оскар. Јас, како... И тоа за продукцијски дизайн. Како победник после војна, се ќе коментирам. И за Once Upon a Time in Hollywood напишав еден скромен придонес кон Тарантино, рекол дека ова е еден од можеби најлошите филмови на Тарантино, иако тој нема лоши филмови. Во принцип сите и во принцип сметам дека тој е како и сите негови скоро несериозен филм, дека Тарантино сака да ги забавува луѓето, има одлични диалози, брилјантни сценарија секогаш што ги пишува. Тој и Родригес се еден тим заедно со, како се викаше, на Снеч, на Мадона бившиот маш, или сегашниот, Гај Ричи. Така. Тие се тој тим кој се имаат врцави диалози. Тарантино е неспорно еден од најталентираните глумци, режисери на својата генерација и... Ова е еден од промовираните филмови, да, пред Оскарите. Заедно со Паразит. Еден од најгледаните. Звезди играат во тој филм. Звезда го режира филмот. Владо, да ве прашам, кој според вас беше најдобар филм? Еве, зборуваме за маните, недостатоците, да речеме, на некој од фаворитите. Сакате да спомнам најнезаслужено... Филмови кои најнезаслужено добиле Оскари низ историјата. Да. Не можам сега многу време ќе фадија, него еден ќе кажам. La La Land, да кажам. Да, еден од филмовите кои не заслужува, бајаме, за музика може би да му даеме. Или за дизайн, убав беше.
Шекспир и Лав. Тоа е таква, како да кажам, тоа е баш Холивуд. И тие добија по 10, по 6, по 7 Оскари добиваат. Значи, тие критериуми тешко може да свариме, иако оваа година е преседан со Паразит. Да, да позборуваме малку за Паразит. Што е тоа во тој филм што толку многу ги освои симпатиите? Зашто е различен од Холивуд? Затоа што е, има, зашто е амалгам од сите жанрови. Почнува како, а истовремено е една критика на социјалното милје на Кореја, каде што има екстремно, секаде ги има екстремно сиромашни и екстремно богати. Да. Што да прават сиромашните во кога гледаат некој како живее, ке се занимава со подметување, ке се занимава со лага, со... Тоа е едната димензија на која мене ме допре, да кажеме, тој јас помеѓу сиромашните и богатите и тоа како овој режисер е талентиран, неверојатно го решил. Од друга страна, тимот за кој ниту знае некој како се викаат актерите, ниту да. Не може да ги изговориме, се има специјални награди за тимски, кој тим на, не на Холивуд, туку на други фестивали. Ова е една од најдобрите екипи воопшто што е собрана, која синхрони работи. Тоа е квалитетот. А мешањето на жанровите е брилијантно направено од една семена романтична или полуромантична приказна, како што почнува, завршува како хорор, како жесток хорор. Супер! Супер. Ми се чини дека тука малку е пуштена, вие спомнавте. Значи, Холивуд е сепак конзервативен во изборот и на номинациите и потоа. Америка е конзервативна. Па, да. Колку чудно тоа и да звучи. А пред да дојдете во студиото, колешката Сашка рече многу е тешко да се намести Оскарот со оглед на тоа дека премногу луѓе одлучуваат и гласаат. А вие споменавте дека сепак Американската академија се држи до одредена линија која што може би повеќе промовира на сметка на друга, нашата категорија може би пример за тоа. Има вистина и во тоа, но суштината на одлучувањето на академијата лежи во нејзина подготовка пред се со наградите на Греми, да. Бафта. Сето тоа, Европскиот Оскар, да кажеме, влие на тоа. Глобусите златни. Глобусите златни. Сето тоа е лакмус. И се подготвуваат. Студијата пак има задача што повеќе да пукаат со реклами. И тоа секоја година се случува. Академијата не е имуна. Тие луѓе не се имуни на влијанија. Оде се врши една сериозна пропаганда, рекламна. Да, тоа е цела машинерија. Сигурно. Се трошат големи пари. Вие знаете дека и Агенцијата за филм Македонска и државата наша вложи сериозни пари за пропаганда на медена звернја. Се чини дека тие се многу помалку од колку овие што со милиони вложуваат. Па, мислам дека сите... дека американскиот филм, документарец за американските работници, имаше во пропагандни цели потрошено околу 10 милиони евра, односно долари. Нашата инвестиција од овдека беше 100.000 евра. Па, можеме да ја направиме споредбата така. Како и да е, сепак историски успех постигнавме. Две номинации, може би финансиски не можеме да се рамниме со Холивуд, со оглед на тоа колку е голема и тешка индустријата во Америка, но вака понекогаш, веројатно се издвојуваме со квалитетно парче кое што можам да кажам дека го освојува светот, бидејќи на толку награди, на такви написи, слободно можеме да кажеме дека Медена земја на вистина постигне еден голем успех. Самото тоа што потекнува, еден филм потекнува од територија на која живеат само 2 милиони луѓе. Јас не знам дали имало во историјата треба да се чепне. Помала земја да имала кандидат за Оскар и тоа во две категории, што е преседање, пак ја кажам. И
да не разочарува тоа што не добил Оскар. Ја сум дел живеев со и со во време кога се снимаше филмот, кога го завршува, мислам, следам што се случува. Премиерата беше овдека на Македокс, минатата година. Тоа беше едно наистина доживување. Мислам дека најгледаниот филм е во веќе во Македонија. Да. Коментарите најголемиот дел 99% да кажеме се позитивни и повеќе од позитивни. Инаку не ги разбирам, оние еден дел морам да изреагирам, еден дел на познавачи на филмот кои се згрозуваат од тоа дека тоа е филм кој само ја брука Македонија, дека е лош филм, дека е тоа наместен филм и така натаму. Мислам дека сите ги оценивме таквите коментари како хејтерски. Да, да. Хејтерски. Да, но навистина е чудно. Не, не се чудам затоа што секогаш има некој што сака да биде на другата страна. Меѓу другото не можеме уметноста да, така да се одвои да од општеството, бидејќи општеството ни е поделено, така и за уметноста која се зборува и така. Сашка, барем, за жал, дури и ваков успех успеваме. Барем во културата не треба да сме поделени. Знаете што се случува, например, кога имаме една трагедија национална и така, тогаш се сближуваме. Кога имаме добар филм, сите сме заедно. Ама пак има. Да, така е. Владо, ви благодарам многу што вака утрински ни ги разјаснивте работите околу филмовите па за Оскарите.